Поразлични од спектар на ставови на носителите на власта во однос на законот за амнистија кој го предлага Министерството за правда, министерот Оливер Спасовски за Канал 5 кажа дека нема криза во владата, иако имаат поинакви гледишта за овој закон. Спасовски останува на ставот дека со амнистијата нема да се надмине проблемот со пренатрупаноста во затворите. Единствено решение, вели, е државата да ги зголеми капацитетите на затворските институции. Кој би бил ефектот од еден закон за амнестија, ако вие според проценките од Агенцијата за извршување на санкции, 260 луѓе ќе добијат амнестија. А имаме во моментот околу 2400 издржување на казна и околу над 2000 кои што треба да бидат во затворскиот систем. Сепак, тие кои што се занимаваат со криминал, оние кои што прават тешки кражби, разбойништва, кражби и така натаму, многу тешко се или многу ретко, ајде да кажам, се ресоциализираат, напротив, повторно се на улица и повторно се проблем за сите нас. Фактите покажуваат дека и во минатата амнестија за 3 месеци најкасно повторно беа притворени заради извршување на кривишните дела. За актуелниот вице-премиер и поранешен министер за правда Маричич, измените на законот за амнистија се вредни да се разгледуваат само доколку имаат за цел да ја намалат пренатрупаноста на затворите, како што тврди министерот Лога. Ние имавме таков закон и во 2018 година и седо дека целта на тој закон е оние кои што се казнети со помали казни или оние кои што веќе издржале голем дел од својата казна да можат да бидат ослободени, во се додека има таа цел, мислам дека треба сериозно да се разгледа, бидејќи знаеме дека тоа е еден од начините како да се растоварат затворите, но и не само тоа, како да се направи казнената политика и подинамична. Предлог измените се очекува да се најдат во собраниска процедура по 10 октомври, кога министерот Лога ќе се врати од службено патување во Соединетите Американски држави, велат од Правда. Премиерот Ковачевски веќе најави амандманска интервенција со која ќе се исклучи можноста за амнестија на двајцата осуденици за случајот Монструм, Хаки и Фейзи Азири. Вчера лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Мицкоски па кажа дека тие во собранието ќе го блокираат овој закон, а доколку истиот биде со европско знаменце ќе го напуштат парламентот. По ова експресно реагираат Министерството за правда, откаде како неосновани ги оценија тврдењата дека законот за амнистија ќе се носи по скратена постапка.